Со грант од 100.000 долари на Американската амбасада во Македонија, наскоро ќе почне реставрација и санација на Златкова кула во Кратово. Овој споменик на културата е една од шесте зачувани кули во градот. Ревитализацијата на овој споменик, кој со децении е надвор од функција, треба да придонесе за одржлив економски развој на општината. Денове сме известени од Американската амбасада дека проектот е прифатен и дека во наредните месеци ќе биде финансиран. Знаеме дека овој објект е трета кула која што се реновира во Кратово и која што ќе биде ставена во функција на туризмот. Во неа е предвидено, односно планирано да бидат постојано поставки од Кратово, кои што, нели, ќе бидат во функција на туризмот. Камените кули во Кратово се еден од најзначајните белези на градот. Градени се во доцниот среден век, а во османлискиот период биле живеалиште на богатите турски бегови. Кратовчани посакуваат во блиска иднина да се обноват и преостанатите три кули, за да се добие една раскошна архитектонска целина во градот.